Нов производствен објект како странска инвестиција започна да се гради во источната индустријска зона во Виница. Инвеститор е компанијата Текспорт од Австрија, која уште од 1997 година со своји производни капацитети е присутна во Македонија, но и во соседна Бугарија. Поставувањето на камен темелникот беше повод за пригодна свеченост, на која беа представени плановите за изградба и развој на фабриката, што ќе никне овде. Според собственикот на компанијата, се одлучил да гради во Виница затоа што добил поволни услови за инвестирање. Почнавме во Македонија со заштитна облека да произведуваме, посебно за пожарна. Покрај кризата што постоеше, ние сепак се развивавме, не застанавме и затоа одлучив да ги проширам производствените капацитети и токму одлучив овдека во Виница да биде тоа. Се планира да имаме вкупно 200 вработени. Почнуваме кога ќе се изгради, ќе се стартува со 100 вработени, како што ќе се развива производството, така ќе дојдеме до ќе достигнеме и до 200 вработени. Дај Боже повеќе. Купно сме да речеме околу 500 вработени, генерално земено глобално за сите фабрики што ги имаме и се занимаваме исклучиво со заштитна облека, производство на заштитна облека. Чи имаме и во Скопје производство, имаме и во Бугарија производство и овдека во Кочани, што сега се ќе го префрлиме во овдека во Виница, каде што моментално се 100, меѓутоа се планира да дојдеме до 200 вработени. Во локалната самоуправа на Виница се задоволни што австрискиот инвеститор се одлучил да вложи во нивната општина, подкрепувајќи го тоа со поволните услови што ги добил за старт на инвестирањето. Приказната започна пред 3 години кога господин Шнајдер дојде во Виница и побара од нас да му најдеме локација каде што сака да ја гради својата нова фабрика. Поминавме повеќе места во општината и кога дојдовме овде, тој рече дека овде сака да биде неговата фабрика. После сите процеси на објавување тендер и лицитации, тој го купи ова место. После изработката на проектот за халата, еве денес почнува со градба на неговата нова фабрика. Изградбата на новиот објект на Текспорт е прва странска инвестиција во источната индустријска зона на Виница, каде веќе се градат неколку други објекти на домашни инвеститори. Заедно со предходните вложувања на странски капитал, ова е шеста инвестиција во производствен погон во општината, а локалната власт очекува со изградбата на новата технолошко-индустријска развојна зона, чиј камен темелник беше поставен во саботата, бројот на вакви објекти значително да се зголеми.